Весела Богдановиќ, една од 50-те најдобри наставници во светот, избрана од страна на Worky Games фондацијата, денес ги сподели своите работни искуства со штипските колеги. Она што е посебна карактеристика на мојата целокупна работа е тоа што активностите со децата се обидувам секогаш кога има прилика за тоа да ги организирам преку игра, преку драмски методи, методот на дидактичко поттикнување, значи со разни дидактички поставки кои што во моментот се поставуваат во училницата или, значи, се од времена рамка. Изборот за една од 50-те најдобри наставници сѐ повеќе ја продлабочи соработката со родителите од цела Македонија. Многу родители, значи, ми пишуваат за совети, многу родители ги користат веб страниците кои што ги имам оставено на располагање, достапни со материјали. На овој начин работат речиси сите штипски наставници, но сепак размената на искуства им беше од големо значење на сите кои беа присутни. Збогатување на нашите знаења и пред сѐ за подготовките за наставните листови што ги подготвила нашата колешка. На некој начин за сите нас тоа би било корисно, едно наддополнување во тоа што и ние го работиме. Сепак, освен за убави работи, на средбата се зборуваше и за проблемите кои ги тиштат македонските наставници. Наставничката професија е оптеретена со премногу администрација, премногу, значи, во градовите имаат некаде се случува голем број на деца, во селата се случуваат комбинираните паралелки во кои што наставниците со пет оделенија работат. Инаку, натпреварот за избор на најдобар наставник во светот продолжува сѐ до изборот на најдобриот кој ќе ја освои титулата Global Teacher Prize.